Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“ од Делчево четврток, петок и сабота ќе биде домаќин на државното првенство во футсал за средношколци. Учество ќе земат најдобрите училишта од шест региони од државата, а организатор е Македонската фудбалска федерација за училишен спорт. Во периодот од 23 до 25 февруари 2017 година, нашето училиште, Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“, ќе биде домаќин на државно првенство во футсал, мажи, за средни школи. Значи, чест и задоволство ни е нашето училиште и градот за прв пат да биде домаќин на еден таков голем спортски настан. Натпреварите ќе се одржат во салата на Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“. Свеченото отварање на првенството ќе започне во 14 часот и 30 минути, а првиот натпревар ќе започне во 15 часот. Ние како организатори ги покануваме сите влюбеници на спортот, како што кажа директорката, од 23 до 25 се одржува државно првенство во футсал, на кое учеснички ќе земат учество, значи, екипите Средното физкултурно училиште од Скопје, „Васил Антевски Дрен“ од Скопје, исто така, две училишта од Скопје. Ние како домаќини, од Струмица училиштето „Јане Сандански“, од Тетово Средното училиште „Кирил Пејчиновиќ“ и од Прилеп „Ристе Ристевски Ричко“, значи тоа се шест екипи, така да ќе биде интересно, еден интересен настан и ги покануваме, значи, уште еднаш сите кои што сакаат нека повелат. Како домаќини директно обезбедивме учество, а другите играа квалификации, така да најдобрите екипи во државата го обезбедија учеството и сега престојат овие натпревари. Екипите ќе бидат поделени во две групи. Првиот ден ќе има три натпревари, вториот предпладне, значи во петок, два натпревари, попладнина два натпревари и во сабота се финалните натпревари, значи за оние што ќе бидат најуспешни. Организаторот, Фудбалската федерација за училишен спорт, обезбеди медали за првите три екипи и пехар за најдобрата екипа на државното првенство.